работам со сите. Се врзани со пари преку жирални сметки. Значи, владата е една од ретките кога ти плаќа на жиро сметка се што си потрошил тоа релативно на време. И сега ти викаш, неќе 500.000 евра, милион евра, 200.000 евра, 100.000, зависи кој кафе медиума, не ми треба тие пари. И седнаш викаш, види, мора да има компензација тука некоја, мора некој да ги дава тие пари. Тоа се однесува и на пишаните медиуми. И исто така, така е. Особено на пишаните, кои имаат се помал тираж и се помал реклами. Сегде у свет, па и кај нас. Што е поентата тука? Сорос, Институтот за отворено општество, кој го вроди Владе Милчин, доскорешен член на претседателство на СДШ, што е конфликт на интереси сам по себе. Нигде у свет, нема да најдеш. Член на претседателство на партија која е во власт, или била долго во власт, претежно во власт, да води најака невладена организација. Пази, он има 4 до 5 милиона евра. Ние сега ќе му ги објавиме завршените сметки во вечер, у наредниот период, наредниот сме ги собрале сите. Така да ова не е на памет моја. 4 до 5 милиона евра располага Владе Милчин сам. Годишно. Годишно, пријатели. Тоа е буџетот на Фудбалска федерација на Македонија. Ба е вака, добар ти. Тоа е буџетот поголем од Министерството за култура за дадена намена. Значи, Министерството за култура цело, 5 милиона евра нема. И се он што пре? 5 милиона ги располага сам, членот на претседателството на СДСМ, и ги дели од разно разни типови. И сега јас се заинтересирав, правиме своја новинарска истрага, па наоѓам типови као Кољо Мрак, кој пишуваше у форум, сега пишува во Утрински, сега го тужам на суд, сум го дал за клевета, кој, да знаат ли да ќе ја чисто, е сега учествува во ова Ти си Македонија, тоа е она со прстот, се Милчин што пре, плаќа да шетаат низ Македонија новинари, Геро, Сподови, разно разни такви пропали типови, кои ги униеден вестник не се ништо. И сега они шетаат низ Македонија и треба да оборат влада. Ке критикуваат владата, ваква била, таква била све, а не владена организација. Ова што ги набрка од струга на клоци тие. Епа тие се, тие, да. Е се види да знаат гледачи како изгледа Сорос. 100 евра дечкото кој се вика Кољо Мрак или Никола Гелевски ми се чини, 100 евра зима кој ќе отвори панел дискусија. Кој ќе каже добар ден, имаме панел. Е, отишо го напред на уводов, 100 комада. Не е малце, мислам, за 5 минути. Па и проститутка да си за 5 минути 100 евра зарада, камо ли да си вербална проститутка. Значи, тоа кошта пари, тие луѓе се фатирани добро, тие луѓе продаваат магла за здрава заработка. Тоа е втората линија која Бранко ќе атера, тоа е невладиниот сектор кој зависи од Милчин, бидејќи 5 милиона има, овие има нула. И кој се кетера кампања од типот Доста е, од типот Ти си Македонија, и од кој он ќе глуми кај овие кои даваат извештаи по Советна Европа, по Америчка амбасада, по ОПСЕ, да, по... Да, еве го незадоволството. Еве го незадоволството, тоа рефлектирано и низ невладина сектор. И тоа е третиот, тоа е партијата. Бранко во партијата, памти ми го зборот. Чуе само оваа минута од оваа снимка. Ке биде насилно избркан. Памти ми го зборот. Само времето не ми е определено. Бидејќи технологијата на функционирање тоа ќе го произведе. Зошто? Он не сака да разбере дека Љупчо Гергевски падна. Значи дека Љупчо Гергевски е неговиот антипод на другата страна. Значи он сега се врати у партија. Го гледам денеска кај Васко Јовто, вика ја доаѓам да помогнам. Како мислиш да помогнеш? Ти си шеф на партија, имаш обврски. Не може да те викнам и помогнеш мебел да преместиш. Тоа, искречиш дома. Да, да. Значи, ти си шеф на партија, имаш обврски према 20-30-50 јади члена. Сада само е голема, моќна и квалитетна партија. Заборам како партија. Има таму кадар. И сега ти ќе доеш до шеф на партија. Сите те чекаат како господ гладни, боси, не без бизнеси, не вработени. 2 милиона евра дужи партијата. Да, а има најскупа зграда у цела Македонија. Никој не е прашал од кај ти е сада само зградата и особено до градбата што кошта милиони и пол евра. Тие стаклата скупи се. И сега ќе дое у партија. Они го чекаат како Господ и чекаат да ги облече, чекаат да ги нарани. Зашто он доја како месио, не доја избран генерички. Обштини ве разговарале, па една, па друга, и го на крај го предлагат. Он доја инаугуриран, октруиран практично. И сега види... Со консензус, они... де факто. Да, со консензус, само никој не ги броил. И се види што може деси. Значи, две ствари. Да работи со стариот тим и да ги разочара сите, па дури и своите во партијата, или да создава нов. Секако има проблем. Да. Ако работи со стариот, истрошени со ја. Нема, овие се, ти си се бавил со спор, знаеш што значи за тим кој три пати испаѓа од 4 од лига. Тука, брат, нема у него
Уградите воља за утакмица, а не победнички менталитет. Тој е жив среќа него се најде да се бајле. Еден од нив кој доби функција скоро да него именува, вика: "Аве ме гајле бе, сум го земал Цитроенот, го возам, бензин платен, телефон платен, па и тоа кој ти го даа денеска." Чиста работа. Е тоа е функционер на СДСМ. Значи лично, у разговор сум го слушнал. Ако создава нов тим, слушам се, разговара со бивши луѓе на Свето Пивара, со некој дечки од Телеком, со некој дечки од имаат измеѓу 32-3 и 40 години, квалитетни се луѓето. Збор да нема, изборот му е добар, го почитува. Барем 3-4 од нив може да играат и во ВМРО, и сада се иде. Тоа е добар кадар. Но, тој кадар бил менаджер. За разлика од овие гладни у СДСМ, кој ќе живи срекни, мобилен телефон платен ако им даеш, овие дојат на фатирани со скупи од дела, со осмех, реализирани во живот и сака да се осеќаат таму така, сака да бидат почитувани и респектирани. Не знаат што е партија. Дворски игри, внатре. Особено СДСМ, кој е мајка на дворски игри на трикови у Македонија. И сега види, они или ќе го слушаат Бранко и ќе му бидат робови, што нема да прифатат. Така е. Или ќе прифатат првите три месеца. Али како ќе доаѓаат избори? Овој ќе почне да се гледа како министар, овој ќе почне да се гледа како премиер. И се Бранко ќе почне да ги меша картите. Овој да го скара со овој, овој да го скара со оној. Старите игра негови. На 6 души ќе обеќа за премиер, на 15 души ќе обеќа за министар за внатрешни, ама ќе дојде, еднаш ќе се види дека не е така и ќе настане гнев. Гневка е способни луѓе, гневка е нахранети луѓе, гневка е реализирани луѓе. Нема оне на Бранко да му дозволат. Да именува он премиер, он да именува министри, он да биде папата што да згора ќе гледа и ќе распоредува. Ќе биде и шутиран од СДСМ. Памти ми го зборот. Може да се кладам у плата. Значи, база на овие... Пример, имаш Пандели Мајко у Албанија и Фатос Нано. Поблага варијанта, веќе видена на Балкан, ништо ново. Значи, ова е контекстот на таа колумна за која зборев и не знам како ги убедам гледачите дека пред почеток на емисијата воопшто не ти го кажав ова, нели? Не сме изборле, па глупо е, са ние нешто ќе договараме. Да, само бевме да се шминкаме. Ти се шминкаш. Ова, меѓутоа имам за двете ова, две некев да те пресекувам во мислата. Прво за овој вториот дел, потоа и за новинарите, односно за невладината. Прво за вториот дел, за кадрите. Он денеска во емисијата Кефтов кажува следно. Со сите што разговарав, мене никој не ме одбил. Ама никој не му ни прифат. Добро, јас знам спротивно. Дека не, прво, никој не му прифат. Добро. Меѓутоа, прво и основно му одби Срджан Кери. Генерално, да биде само кандидат на СДСМ. Да, одби. Одбија неколку бизнисмени во време да бидат градоначалници на Скопје. Еве еден е жив Помукајетов, на пример, жив здрав човек. Не бе Жика. Жика е малку помангуп веројатно. Не, малце помангуп, малце поише, плюс тоа има перспектива, па он е школан у Лондон. Ама де. И такви имаат одбиено. Сега ја, мене никој не ме одбил. Не е точно, па ти знаеме кој одбил. Тоа што е ќе се пречути еден месец или два месеца, третиот месец излегува. Се види, никој не го одбил. И ја не сум убеден во тоа, не сум убеден дека го одбиваат или барем го денфуваат. Чекај дај да видиме како ќе биде. Ма кој е нормален ќе му прифат? Не знам. Значи види, да влезеш у лузер варијанте од види, значи ако се согласиме на претходното дека ако нема некоја војна, ако реша странци да има војна, ќе има. Е се, ако нема војна. У Македонија оваа власт не паѓа уште 3 години. Кој е тој добар менаџер што сега ќе се нафати 3 години да седи во опозиција, 3 години да слуша Бранко, 3 години да слуша на Бранко приказките како број 1 на Олан Форд. Е, ја, која праве, е, ја. Со Хомер, да. 3 години... Му кажувам ја. Да, 3 години да му седи у сенка, да бе шефе да му се смее на вицовите, што ја знам, вискито да не е последната чаша да иде кај Бранко, а не кај него и тако далје. Кој е тој 4 години што ќе седи? Тој мора да е губитник или во бизнисот веќе пропаднат, само не му е кажано. Значи не е страшно да го одбиле. Он уште нема идеја, прво нема шо да прифатат. Он не искочил со концепт. Со програма. Да, да рече, дечки, ја од оваа партија правам ова и се обврзувам на ова.